болна обсесија за најдобар да бидеш. Затоа он не мисли што ако не. Да, ама мене тоа ми е многу важно. Јас играта играм така, не може да го сватат луѓе. Дека никогаш не барав ништо повеќе од моите соиграчи што јас не го правам. Зошто ти не се качиш на моето ниво на стандарди? Што е тука лошо? Што е тука навредливо или безобзирно? Немаат капацитет да те разберат ти. Дај ми толку и толку време. Истрпи ме. 2, 3, 5 години. Као периоди се ова, не е за секогаш. Сигурно Джордан во моментов има баланс во животот. Баланс може да има, ама смени го размерот, само зум аут. 20 годишен снепшот, ке има баланс колку сакаш. Ова последново ти беше како клучот за сите сега, до сега клак. Како клак. Да, о? Епа, еве ти како. Маичките одат доста добро и за таа цел се договоривме да воведуваме нови дизајни од време на време. А имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Ово што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тоа што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Instagram профилот на Байкерот и Кросфитерот. Прима предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при прима предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не подржувате и нарачувате. И сега е Winning од Тим Гровер. Пред да почнеме, дали виде што ти пратив преска со кој се е мечтап? Кој? Тим Гровер. Како мислиш? Кај ми прати, не? На Инстаграм, со Мегрегор. Што бе мечтап? За кампов сега, што ќе биде. Е, не, тоа, тоа го имам видено. Вчера бе? Ама зашто, зашто ми е познато од порано? Нема порано. Зашо го збореше он еднаш као едно видео за со Кабиб, демек не бил више победник, бла, бла, бла. И сега пред борбава на Конор, вчера гледам стори, look who's here, демек, team is in the building. И го земал за кампов со Майкл Чендлер сега, за камбек файтов. Значи, Тим ке му биде коуч? Фитнес. Окей, аха. Strength and conditioning coach. Ке го спрема. И... како се поклапа в нашето... Значи... Ја кажа, книгата Конор го зима, гледаш? Да, значи, пази, значи, тоа е авторот, замисли. Авторот на книгава што ќе збориме денес. И by the way, тренерот на Майкл Джордан, Коби Брајант и остали. Е, так. Не е автор за книги, него е ко-автор на книгава, ама приказните се се негови. Да. Е, Тим Гровер ќе му биде на Конор. Е, сега има едно он релентлес, нели ја зборевме, али ова Winning Man по-нова и по-добра, мислам, дека по-заебана од прошло. И со по тази информација. Е, сега. По-брутал му е. Да. По... non-negotiable. Многу, многу да. Искрен, многу, многу добро. Еве, за почеток, за да се свати тие што не ја читале, прашал повеќе играчи, шо, односно клиенти што имал, what is winning? Што е победување или како да го преведуваме? Победа, победување? Гле, он из книгата Non-Stop Winning да. Не го кажува како... Wins, wins, мали победи, победи, знаеш. Ама он како карактер во книгата му служи. Па да, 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 да. Како некој концепт е, како да е тоа нешто. Некој карактер да, и, да, да. И нема да ти прости, знаеш да, така. Да, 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 како да, да. Лик некој е winning во книгава. Стварно е така. Така што, вајда се, зашто се особини од... на нешто, а прејак. Процесот, резултатот, се во врска со победувањето, во книгава него му е како лик, како некој entity, winning и така, така да не знам како да го преведувам. Како и да го преведуваме? Ајде, winning. Не, не судете, тоа е. Победување. Така ја читав јас и на четврти да, пат, да. Више трети, четврти на англиски, така да... Е, сега шо му одговориле? Сега не кажува кој од кој е. Uncivilized, unpolished, hard, nasty, dirty, rough, unforgiving, unapologetic, и на Коби одговорот, everything. Winning is everything. It's a ride to paradise and it starts in hell. Ти дури, дали застана тука која читаше за сам да си го одговориш?
Па поиш размислав, уште немам одговор. Обсест ми е мене. Еве. Ја застанав. А, ти имаш. Ја застанав и запишав. Кој ти е тебе? Да си пронајдам што ми дојде прво како одговор на прашањето what is winning? Не, what does winning feel like? Добро. И не знам зашто мене ми дојде justice. Као, е да. Сега се е на место. Иако некогаш не е. У мене. Добро, да. У мене. Затоа е јако со овие метафори во илјада варианти, не е победа на спортски надпревар само. Да, да, да. What does winning feel like? Значи, како... Ама твоето е what does feel like? Ова е what is winning? Winning is unapologetic. Winning is uncivilized. Да. Hard. Не ама мене ми дое као за себе, ако треба кажам што е за мене победа, победување, како... Откако ќе го реализираш, откако ќе имаш победата, како да е вратен некој баланс reorder. Универзумот. Justice као, is reorder. А, окей. Као пред тоа нешто ти фалело, се трудиш, нешто не е на место и сега ја почувствуваш победата, е, сега све е на место. Така јас си го одговорив. А мене ми е obsession, obsessed. Да. Тоа е победа. Мора да си обседнат. Да. Си ти често го кажуваш тоа, веројатно мислев за тоа дека и твоја, ама си отишел ти од друг правец. Па е, има сега... цел чаптер за obsession. Да. Чаптериве, за тоа што се сите еднакво битни, сите се под number one. Да. Тоа маце ми беше добро, уред тоа е. Ама... Ке те разберем. Ама стварно, сега кој иде в навака, за Dark Side си го пуштив пак, и стално стварно се unrelated едно со друго. И он вика 13, ама ако ги напишам број 1, број 2, број 3, сите ќе мислите број 1 дека не важно. И да. Од таа причина ги напишал 1, 1, 1, 1, 1, да, 13 да. Кеца, затоа што сите се еднакво битни. И вика, без разлика дали книгата ќе почнеш на 13 чаптер, 2, 8, 5, не ти менува. Битна е содржината. И се најакото е, дека ствари, winning is a right to paradise and it starts in hell. Mm. Така е отвара. И сега, chapter 1, the language of winning. Сети, како ти го сваќеш ова the language of winning? Он се објаснува, знаеш, не клишејата, они е на Instagram, back to the grind. Work hard, play hard. You got this. Такви некои поддршки глупави, него... Јазикот на the language of winning, мистер. Ја тоа одма пробувам да влезам во умот на примериве што он ги користи, Коби, Джордан и сите такви, и прво што ми доаѓа, значи пак е таа обсесија. Пак е, знаеш, не јазикот, ја бар така го сваќам, the language of winning, јазикот на победата, не ај како да објасниме кои зборови да јас, не него како во каков фреймворк, во каква рамка живее човек кој што се обседнал за победување. И мислејки на тоа, како од толку многу читање више примери за Коби, за Джордан и гледање видеа, интервјуа, како да ги знаеш до негде. Да. Како да знаеш... Шо тип на човече? Како да можеш бар 1% да им се ставиш у нивната кожа. Е, ставајки се у нивната кожа, можам да сватам како они гледаат на тоа. И на нив име... Мислам дека на нив име чудно, зошто на нас не е чудно. Да. Мислам дека они живеат у свету кој што не се ни свесни дека друго постои. Не постои алтернатива на Коби дека он треба да стане у 4. Он не знае како, он... На него ние сме му чудни. Да. На Джордан, обичниот човек му е чуден. И ја така го сваќам тоа. Јазикот, the language of winning, е... таа рамка на размислување на овие победници. Дека за нив нема друго. Коби еднаш кажува на едно интервју, I don't do lazy. I don't speak that language. Е, баш так. Не ги разбирам, вика ти. Не кореспондира со мене. Не ми справи муа, бе, тоди си. Нема потреба. Да, не го разбира. Не знаеш што изборуш. Не му е јасно на него. Он е
у 3:30 се буди са Бајле и Гровер вика, деновите која работев со Коби, најмалку спие в тој период, само дремнував. Да. Затоа што може да цјави секој време. Да. Со него имав обратен проблем од Джордан. Со Джордан немало проблем, него било скеджул, 5, 6 или 7 да. Са Бајле, толку. И само вика после утакмица, еј, 5, 6 or 7, кажува саат, нема назад, нему зборам, си одам вик. И знам кога саат трека него дома да бивам, тоа е саатот AM. Да. 5, 6 или 7 са Бајле, која се појам. И вика со него имавме распоред. И се знаеше, шо е на распоредот се сработува, нема околу тоа. А вика со Коби проблемот беше што требаше да го натераш да спие. Да. Да одмори. Он контра проблем имаше. На и вика, Коби кочница му требал. Да, и вика имаше моменти кај што 3:30 са Бајле, јас си одиме и јас се кријам, го чекам 15 минути да се врати, зашто знам дека он ќе ме почека да си отнем, ќе се врати да продуж. И го имам бркано, вика, оди си дома, човече, спи. Оди дома, више, леп тренирај. До толку болен го псе. Е, па мене... тој му е јазик од него. Да, е, такви примери ми се. Ја не мислам дека он, дека Коби заинат нешто, па ја стварно не, бе, мислам финак. Дека он не знае друго. Мислам, не знае дека... ќе дојде ми до тоа, зашто, ама... Него да. Му е тоа нормал. Него му е тоа, да бе, да, шо? А ти шо преш? Ти не е? Као такво му е? Највише сум го жабал, сум го обажал Коби, која прави реакцији од тиммейтс. Леле, кај Джимми Кимел беше, не? Ама не само кај Джимми Кимел. Која победи едно такмица. Тоа беше врв. Ја не знам како издржа тука Коби. Ала му вера. Тој поглед од вака. Да. Ама и за време у такмици и отпосле, значи, човеков е однака all in фокусот. Не, не, он не е толку многу е присутен, што е неприсутен на било кој друго место. Да, он вон играта не постои. Не приметува 20.000 публика. 20.000 публика, дали било 20 разлика, 2 разлика, нешто, вие се радуваат, овој дал тројка, небе, него му е... Много сега ми се свиѓа Коби како настапува кон колегите, као, што прајде? Што се радувате ко мали деца? И тоа, у раните периоди, он е многу полош лидер, зашто тука е Шек. Он отпосле учи да станува лидер, како да... Вика, сватив дека не се сите, дека никој не е како мене, вика. Тој е еден, и тој ми се пензионираше, вика Джордан. И онда него му дзвони у 3 са Бајле, у 3:30, еј, слушај, бе, кога играш со тој играч, Керка ми вика, сега сака да, шо работеше ти на 11 години, Керка ми вика, сакам да стане најдобар, најдобра, или права у NBA жена што заиграла. И ој вика, човек играв бейсбол на тие години, да. Кај да знам, спијам, дали си нормален. Он побудала и од Джордан. И Джордан на едно интервју пред 2010-11 Джордан или Коби Леброн, Коби Леброн која беа? Добро. Леброн која 2010 не стига у финале, губи од 2009 губи од Бостон пред да си оди у Мајами. Така ли беше 2009? Да. Зашо Коби ове своја 9-10. Да. 2010 година Коби, Леброн, Коби, Леброн, кој е подобар, кој е подобар. И Леброн до ден денес вика, јас него исполнив мојот дел од врската, изгубив во финале на исток, за да има колайд. Аха. Финале, Коби, Леброн. Јас. Лейкер стигнува во финале, Леброн губи од Бостон. И, у ствари, таа ера, оној Амад Рашад му прави на Джордан интервју после 100 години. Да. И му вика, who is the best player in the NBA right now? И го гледаш Джордан, и му иде Леброн, Кевин Дурант, ај се смее, и вика, не, сериозно. И најаката реченица, ако вика, Леброн е all around, како игра, поставеността, се, making the right play, едно друго. Али вика, као играч, ама као победник, вика, пет е повеќе од една, тогаш Леброн има една титула, да, да, нула, да. Не знам колко имаш. И му вика, Коби is cursed as much as I was. Таа е реченицата. Он е проколнат колку што бев и јас. Таа болна обсесија за најдобар да бидеш. Многу добар збор е тоа. Проколнат. Отијаме еден момент после. Gift or a curse? Тоа е за јазикот. Да. Ке дојде ми до тој момент. Chapter 2 или number 1. Ке ги кажувам вака за да ем го испочитувам, ем да знаеме до кај. Winning requires you to be different.
and different scares people. И тука има еден многу јак концепт. Чекај ти, како ги пишуваше поглавјава? Зашо ми се мене различни? Исти се, шо ти гај. А каде е оно winning isn't heartless, but you'll use your heart less? Тоа е number 5. Број 5. О, јас сум ги спомнеш. Е, добро, да исти ги. Ево, јас ги читам, нема гај. Winning requires you to be different, and different scares people. Е, сега тука има еден многу јак концепт, со you must know how to think, not what to think. Growth mindset. Growth mindset. И сега вика, една е теорија, друга е пракса. Ти може сите книги на овој свет да ги прочиташ, ама зашо не ги стават, сега ова е моја теза, сите што се со 10-ки, они е 10-0-0 просек на економски магистар докторат, си и овна компанија. Па нема бате, патот не си го изодал. Yeah. Друга книга што пишува, друга што ги се деси реалноста. И истото и со ова. Вика, имаше момент кај што Джордан која беше уморен, односно сите тренери ти кажува која си уморен, крени ги вака раце ти отворија плуќата, вика за дишеш поиш. А ја ова бајдове сам сум го сватил, по грешка и која читав, не ми се вереш, исто дека се одмарам ја. И вика, пулсот ми е 190, не ми е плуќата отворена, играме у такмица цело време, као шо да се отвара поиш. И вика, свати в момент, кај ги пикнеш рацете у шорцеви, онака, е, привиткаш, да. И као да се обесиш на нив. На Джордан. На Джордан, и ќе се наведне доле. Ја сам по себе, по грешка, тоа го правев порано, ќе пикнам раката и ги влечам шорцевите. И вика, не стави прешер на притисок на колената, за нема тежина нели на колена, пикни ги во шорцеви, онака, од надворешна страна, да. И нека виси така и одмаре. Ја по грешка, ја истото го имам свата. И вика, така многу повеќе се одмараш, си го взимаш дивот назад, вика, нема, не знам зашто, ама едноставно така е. Абе, ти се наведнуваш, ама секогаш се наведнуваш, при... не знам, многу ми е повеќе. Да, не се наведнуваш, тоа е призвано. Сите мисле га ми е лошо. И на маратон која тршам, еј, добар си. Тргни се, вака се одмарам, викам, не ме закаче со. Вака ми е убаво, како што су моментот. Да, но моментот со коленото, шо е... Демек не ги подпире на колена, ке демек да не ставаш тежина. А, зашо шорцот ти завршува натне. Да, бе, да, да. И... Да, дека ја на колена си се... И вика, како што можете да го видите, Джордан вика, у една од милиарда слики што има такви, да, кај што си е подпрен цело време, и гледа, и Коби, која му бил понатака клиент, истото му го рекол и на Коби, као, пробај го да видиш, и после Коби да, така да, се. Да. И сега имало моменти со... Исто во ствари, истиот пример е со Дарио. Много е интересно. Джордан, при гейм милот, при гейм оброкот, оброкот пред отакмица, му бил, вика, сите јаде карпс, јагли хидрат, енергија, фиол, овон. Да. И вика, ја му го терав да јаде стейк, односно бифтек. Да. Вика, полесно, поспоро се разложува, вика, масти има едно друго. Вика, после полувреме он губеше снага, вика, тоа гориво не беше доволно. И истото го направил и Дарио, нели кога сите покениците се терале. Он убаци повеќе протеин. Он си убацил повеќе протеин. Не е било бифтек, али е истиот макронутриент, горе-доле, тоа е реално. И гледаш, него му помогнало исто. И сега, ако сите прават како сите, ќе бидеш како сите останат. Ке го нема едниот. А ако пробаш ти да направиш нешто што за тебе функционира, тоа за друг може не функционира. Так. Нема врска, скрос погрешно може да е за тебе. Да. Исто ден ли Дарио го избориш. За кениците тоа им одговара. Ние не сме кеници. Тоа е тоа. И тоа е оној концепт баш how to think, not what to think. Не оно што те учат тебе вака. Е, абе, супер, ама ако пракса не е така. Да, да, скрос е така. Исто така, тренинг на game day. Тоа е ново. Тоа они го воведуваат. Пред Тим Гровер тоа го нема? Да. Зашто го тераш, вика, да прави бицепс, кога шутот ќе му го расипеш? Абе, опушти се ти, вика, не се кири там. Зашто, па вика, тука има еден друг фактор, intimidation фактор, вика, да ги заштараш противникот. Кој ќе го соблече, вика, кој ќе соблече тренерката, шо гледаш прво, вика, рацете. Кој голем бицепс, автоматски ти иде и ово е силен, ово е јак. Колку му се приметува на тоа на Джордан после таму 7-8 година? После Детроите ратак? Да, после 89-90 кога јаде Кјутек, у ствари тогаш го најмува Тим Гровер. После него,
за кратко година две и Пипен се се зголемува. Заедно вежба со Рон Харпер, да, која доаѓа, да, после, ма спасуваат кариерата таму и он трипит. Ама има и друг интересен тренинг, физиолошки аспект што го спомнуваат. Секако ќе тренираш многу јако на дента на надпреварот. Зашто наредниот ден кога не е надпреварот, зашто пак јако да тренираме? Точно. Ако веќе тука all out си го трошил организмот, искористи го, дотроши го, и by the way, денес е тоа, кажи речи, онака нормално, да, нормал, за сите, за тенисери, сите, глеги Джокович компанија. Не, и за NBA. Еве глеги деца се, сега се деца у NBA. Како колку сати пред доаѓа спремни, Стефкари? Спремни теретани, спремни овакви тегови, све тука одма под трибина. После надправар сите дирекција таму. Да си го испунат и тој дел од тренингот, да, за да може утре дента. Оти зашто се гориш два и на надпревар, и утре кога нема надпревар, па да се гориш. Зашто и вака и така си таму. Да. Иначе, исто Джордан најмува тренер прв пат надвор од тимот. Е, па да, раскажи го тоа, убо. Цела прича на Тим Гровер така, иде, така искача. Понатака е тоа. Да? Да, имам и за тоа. Подоле. Окей. Okay. Кај што се спајат. Никој немал тренер што не е обикаја, никогаш не бе вработен од ниједен тим. Никогаш. А прстен добивал секогаш. Да, Гровер, да, да, да. Чемпионшип. Чаптер 3. Number 1. Winning wages war on the battlefield in your mind. Winning fucks with your mind. On this battlefield, there is no rest. When you're in the race of winning, you're in a war with yourself. И сега тука збори за дистракции, овој чаптер. Ама не дистракции Netflix да гледаш, да јадеш од фрижидерот, да чепкаш телефон, Instagram, Netflix и фрижидерот се гошките бидат тука, и за хаја чивери која се прави мојбет, тоа не е ни опција, така нема тие боксес да не би да, да чекат. Да, да, тоа е као се подразбир, као стартинг поинт, нема тоа сега ти... Е, ја бе, пази овој на јаден. Нормално е кај Джордан пазил на јаден глупости или вежбал ван тимот. Дистракцији се мисли на надвор во живото што ти се случува, ван теренот. Е, тука дали, што вика, winning wages the battlefield in your mind. Wages a war in a battlefield that is your mind. У твојата глава се тие работи. Тие, не ли се оние моменти, на тоа, приватни проблеми што имаш, значи, дека они многу посветувале внимание на контрола на умот од смисл, од аспект на негативни мисли. Сомнеш, знаеш, ја мислам на таков бетл се мисли, на таква битка внатре во умот. Нормално дека он нема... Оде една повлекува друга. Нормално дека он нема проблем со дисциплина, со не знам, тоа му е него... Готово тоа, рековме, он не знае другачие. Не, да. Ама дури... Не си разговар. Дури... Да бе, да, така беше негде го дадо ако пример. Дури и шампиони ко Джордан, доста често, седејки си сами по дома, имале негативни мисли. Им доаѓале онакви... Не е доволно, не си доволно добар, не си ти најдобар, ова не е доволно за да победиш, пакете те падите троит, не знам... И ова, таа битка, мислам, нека се однесува на таа битка во умот и они научуваат да го контролираат умот и со некакви техники да ги победуваат таквите мисли. Е, сега гледи техники, бе. Е, на што се подпираат за да може да каже, ај, мршти од глава, I'm the best. На хардворк? Е, тоа е. На препарацијата? Мора зашто? Да имаш на нешто реално опипливо да се навратиш. На Коби кариерата почнува после финалето на Запад против Юта Джез. 4-0. Не, 4-0 беше? 6, која е руки? 6 бунари која? 4-0. Да. Која губат? Е, таму му почнува кариерата. Да. И која Шек го зима и што му збори, и он после 1000 години вика, ја не те ни слушав што ми збореш. А Шек 20 години збори, јас му кажа дека се кебите. Коби вика, зошто добро се деси што се деси. Е сега, кај нив има многу реално разградување на работите. Зошто се случи ова што се случи? Колку луѓе би рекле, леле, срамота, руки, нема да помириса више, леле, нема да игра, ќе го бутне.
ти текнува Реал Мадрид со Ливерпул, оној Лорис Кариус еден голман, три грешки која направи, тој го немаме видено од тоа финал. Тој голман. Не знам кај брани, не знам дали игра. У Ливерпул бранеше, Лига на шампиони против Реал Мадрид, на Роналдо задњето финале за Реал Мадрид, кој своја. 3-1, прима три гола на негови грешки. Ле, и од кој вториот, еден има казици, евро гол од Гере Бел, човекот го снемува планетата тоа. Сега гледа една реакција, гледа другава реакција. Ко би вика, зашто се случи? Кој игра в коле, односно средно, имавме 30 такмици годишно. NBA се возрастни, ја имам 18 години, 19, играме 82 плюс плейофс. Плюс плейофс. Значи, околу 100 такмици годишно. Да. Немав нозе. Не сум доволно силен. Добро. Што треба да направам за да бидам доволно силен? Слободните на крај на надпреварите, да. Немав доволно снага во моите нозе. Отидо вика утре дента у childhood gym, кај што му било од средното тамо, and I shot all day. Не 5 сата, 2 сата. Да. 24 сата. Шутира. Нема крај, нема. Джордан, шо прави? Булс, Пистонс го тепаат 89-та и 88-ма година. Два пати. Или 89-та, 90-та, како беше? 91-ва, 2-ра, 3-та, че? Да. 6, 7, 8, да. 89-та, 90-та Пистонс тепа и го тепаат физички. Физички го тепаат. Го тепаат, кјутек јаден. Имаат книга The Jordan Rules. The Jordan Rules. На тренерот ли беше на Детройт книгата? Или не, на новинар. Не, не, книга, а, тоа е. А, уствари новинарија пишува, да, се сеќавам. Со новочарчиње. Па они демек нема. Да, глупост. Као не пиша ни Чак правила. Дели се викаш. Да. Не пиша ни правила се. Да, и новинарот од Детройт ја пишува да Jordan Rules, а уствари правила дека кршат кјутек. Да. Бил Ламбиер кога ќе влезе со лактот или оној Шабенер. Да, абе немало влагање. И шо прави он? Иде и си го јачува телото. А може да каже, абе, сега јас не сум доволно силен. Тогаш ти почнува со Гровер. Тогаш почна со Гровер. Гровер мојот првата титула. Така се убацува, да. Значи, ете го, ете ја техниката. Шо прави? Работи. Поправи грешката. Многу едноставно. Да. А многу луѓе ги обземе. Ама, еве ти, например, Джокович, исто друг пример, катастрофа игра на волеј. Цел живот најслабо. Ја излезе на мрежа, гам, ля-ля. И ќе сгреши, нервирај се. Со Иванишевиќ задњо многу ја подобрија, има страшен скок на подобројање, не игра волеј. Ама што прават они, не се повлекува и никад не игра волеј, иде и тренира волеј, за да биде подобар. Леброн Джеймс шутот кој го има подобрено. Не е ради тоа, очове, ба ја не сум добар, не сум, не сум. Тој има до толку му правиле снимки да гледа пред утакмица, саат време како гаѓа тројки да ги визуализира кај Леброн, до кај одат. Значи, ете го решението. Многу едноставно. Многу едноставно. Работи. Многу едноставно. За да немаш war on the battlefield in your mind, анализирај, лоцирај каде е проблемот и барај решение. Chapter 4, chapter 4, number 1. Winning is the ultimate gamble on yourself. Confidence is something that continuously gets to build as you get in the race. And the more wins you get, the more confidence you're gonna need, because the ticket on the next win is gonna cost you even more. Gamble. Ова е преако, зашо никогаш не застанува, и тука му се оние метафорите со winning, со автобусот. Winning, како беше, throws a parade in your name and sticks a check after everyone's gone. Тија бута сметката да, ти да ја платиш. Да. Имаше со автобусот после парадата на која пишува winning, winner, те чека автобусот да завршиш со парадата и со прославата, тргнуваш да влезеш назад и картонот е сменет, сега пишува hell. Ја. Да сакаш се вратиш назад у победата, да у победничките патики, нели у winning, пак у пекло. You must go through hell. Да. Over and over and over again, се додека сакаш да победуваш. И следниот пат е секогаш потешко од предходниот. Што знаеш ни што треба поминеш, да. И ни што си поминал, а сега славиш, си кажеш, фак. Тоа сите окажуваат. Првото победување... Хајот е... Првото победување им е најлесно. Сите шампиони тоа го кажуваат. А зашто само 2-3 тима имаат 3 пиц? Да. Одржувањето е потешко. Ключен збор мене во ова правило ми е
гембл, значи коцка, ризик. Секогаш. Дека at some point мора да прифатиш дека ова твое all in обседнато давање на себе си е у ствари ризик. Ама не знаеш што е ризикот. Као, знаеш што е добриот резултат, ама не знаеш што е лошиот. Само знаеш дека може и да има лош. Ама ја за тоа мислам дека the language of winning, дека во нивниот речник, затоа што не постои речник за алтернативата, затоа он не мисли што ако не. У неговата глава нема што ако не. Гоген. Тоа гровер како од вон рамкава го увидува и го кажува, ама... Како трето лице, да. Дека да, има ризик и ти... Во животот има ризик. Нормално би тама работа. Што по-екстремно нешто правиш, толку по-екстремно може и да е негативната последица. Ама по-екстремна е позитивната. Ама по-екстремна е позитивната. По-високи височини. Нема ризик, нема награда. No risk, no reward. Така некако, затоа книгава ги поврзува сите овие. Затоа немаат ред. Нема бе? Затоа немаат ред правилава. Прво, второ, пето, што е битно? За да го одговориш ова, треба сега се повикаш на оноа друго, за речникот на јазикот на победникот. Ја мислам дека за тоа е тоа поврзано. Дека он нема речник за што ако не. Нема бе. Нема what if за него. Ова е all in и тоа е. Дури него не интересира, ко би него не интересирало кој ќе победеле? Кој го имаше прашувано? Па на некој од тие интервјуата. Со Ландо Меджик имаше на пресконференцијата на кај што беше 2-0. Јој седи вака и му вика... А, the job is not done. Да. Да. Are you happy? Дека? Ама го гледа као да изгубиле две. Job finished? Да. I don't think so. Да. Job not finished, nothing to be happy. Не, не, ја на друго мислев, дека и од како победија, некој го праша за пак нешто слично, за среќен ли е, задоволен ли е. Со керки две кога е? И која кажува, изгледава е по-касно, може веќе и завршен со кариера, ако интервју. И он пак кажува нешто на у таа смисла, дека не му ни било до дали е среќа или као... Поишо Джордан сакал една дима, тоа е тоа. Он процесот го правил. Да. И не се замарал со резултатите. Обседнат со процесот. Да, ба, да, окей. Okay. Знаел, многу е важно, да знаеш што бркаш, знаеш, оноа, it's not the journey, is the destination. It's not the destination, is the journey. Да, да, да. Да, ама ако ти си у journey, кај што не знаеш кај идеш... Да, да, не си изгубен, да, знаеш кај, да. Сеја он знае која е наградата, и сеја all in во journey тој. И кој ќе ја добие, одма ја забора. Да. Не му значи ништо посебно. Оваа година си ти шампион. Секоја година има различен шампион. Секоја година си игра од почеток. Да. Ако сите бивши шампиони бидат шампиони следната година, немаше да имаме лиги, немаше првенства да има, немаше да има сезони. Е па тоа звучи како стартово, како хак. Од почеток. Како хак на моментов со ризик. Оти ако ти имаш нова шанса. Кога гледаш и си го одминуваш после тоа току така, тогаш и кој и лошото да се случи, он ке си го одмине току да. Така. Ко со повредата, која скина Ахилова. Да. Готово, тоа е career ending за било кој друг. Него мој, окей, од утре што треба преме? Не, прво мала две слободни. Да, да не, мислам, се повредува. И опрашува тој, тренерот, дали можеме да го врземе да доиграм? Can we tape this? Како би Ахиловата ти е као... Нормален си? Не може? Не. Добро. Значи, гледаш колку брзо он го надминул, го пречекорил. Тоа е даунсайд, тоа е дел од ризикот. Еве, ако си толку, ќе ти се скине Ахиловата тетива. Ете ти еден пример. И што при он наредната секунда, како се решава овој проблем? Сеја рекорд ќе постам за 9 месеци. Одма го решава. 11 ја за 9. Бекам за колку сами за 11, ја за 9. И за тоа му е, он мислам дека не концептот ризик него му е стран. Види, овие работи е многу добро што се стално има следна сезона. Да. Ама па они не ја гледаат така. И секогаш е чемпионшип ор баст. До задњата година.
вреди да се каже дека книгава огромна процент се однесува на, не знам, на тројца луѓе у историја на човештвото. Да, тоа се преска кажа. Не е нормално за... ретки примери се овие. За Хаја Чивери е. Има и може, ако бараш како може ова сам на себе да си примениш, можеш да си научиш некои лекции, ама у целина книгава е за Коби, Джордан, Том Бреди, Тајгер Вудс, тие таквите. Да. Chapter 5, number 1. Winning isn't heartless, but you will need to use your heart less. Да, сум ги спомнеш. Winning has a price. Your mind has to be stronger than your feelings. Еве го тоа. When your mind is stronger than your feelings, you will learn to control your thoughts. Then you learn to control your emotions. And when you learn that, you will control your actions. Што значи? Control your mind, to control the feelings, to control your thoughts, to control the actions, што ќе ти го контролираат животот. Ова иде длабоко. И у mindfulness, и у mindset, и го имаме зборено за што иде прво, мисла или емоција? И дека со ако видиш може да иде емоција. Значи, ако помислиш може да прво најчесто како интуитивен одговор е да е дека е емоција. Затоа што делува дека мора да е предизвикано од нешто. И тоа е тој бафер. Ако имаш тренинг на умот и mindfulness, дека од некоја акција имаш бафер недефиниран, милисекунди, колку и да се, да го фатиш, да го размислиш и да генерираш мисла, ти што ќе ја одбереш за таа после да ја контролира емоцијата. Да. И ова е долгогодишен спор измеѓу психолози и филозофи. Што да е прво? Да, што е прво? Многу луѓе живеат како емоциите да се тие што им ги водат животите. Затоа што така се осекаат. На автопилот. Да, е, сега се случи нешто. И реагираш. И јас сум сега изнервиран и тоа е дженуин емоција. И ако му ја противречиш, да му кажа, ама зашто се нервираш, ќе се осети навреден. Како зашто? Што има да ми кажеш ти? Да си... Немам ја контрола врз тоа. Не ме навредувај, сваќаш. Ама, у ствари, ако размислиш поубаво, овие луѓе, во име на победата, сватиле дека огромен клучен момент е таа контрола. И јас сум на нивна страна. Ја верувам дека абсолютно прво е мислата. И ако си доволно истрениран, можеш да ја контролираш мислата у смисла буквално да одбереш која е. Има момент во времето, у твојот мозок, кај што ти си у трето лице и на првото лице тебе ти се презентираат вака опции на маса и ти си во комплетна контрола да одбереш не, сакам оваа мисла да ја одберам сега, затоа што оваа е победничка мисла и наредната милисекунда таа мисла ќе генерира позитивна емоција, мотив, желба, акција, што и да е. Нема да биде депресија, жртва, готово, джабе прам. Или сакаш, нема да се препуштиш на ти. Ја сум многу голем пропонент на тоа дека прво е мислата, а после е емоцијата. Да, ама и тука за... мислам дека и за други работи као стилу, нели, која излезе Last Dance. Аха. И сега за многу луѓе било Trip to Memory Lane. Особено фанови на Чикаго, аха, на Джордан, на едно на друго. Али играчите што биле дел исто било за некој супер, некој па на лоши време ја ги подсекјал. Као Джордан бил тирант. Да. И има еден момент кај што он нели прекинува. Кат, и се трга, ќе заплаче дури. Аха. Кога вика, ако да, ама мене тоа ми е многу важно, вик. Јас играта играм така. И ако ти не си all about winning, не играј со мене, вика. Да. Не е за вас ова. Не доаѓај, не играј, оди си. И знаеш тука го гаѓа моментот као не ме разбирате вие мене, како јас, колку сум ја побудален по ова. Не може да го сватат луѓе. И излегува као тирант. И кај никогаш не барав ништо повеќе од моите соиграчи што јас не го правам. Никогаш. Да. И кој да сакаш прашате, вика ќе ви го каже истото. Да.
ама многу оба реченица, он кога го кажува тоа е, ја нема да се симнам на твоето ниво. Не. Или доаѓа горе. Ти качи се на моето. Или get the fuck out. Истата реченица е. Некој ќе види како а, ово е тиран, ама зошто е тоа лошо? Зошто е тоа лошо? Ја мислам, еве ти еден, пример што мислам дека често им се е понекако овоземски. Не мора се однесува баш на Джордан Коби. Ама мислам дека многу луѓе прават често ствари затоа што некој им кажал дека нивниот став е премногу екстремен и треба да бидеш малце пообзирен кон другите и да. Ајде сега, знаеш, не се однесувај. Ама ако го рефрейм тоа и му ја дадеш таа некоја подршка на тие такви индивидуи, дека само треба да кажа, абе, види, зошто јас да се симнам на твоето ниво на стандарди, а зошто ти не се качиш на моето ниво на стандарди? Што е тука лошо? Што е тука навредливо или безобзирно? Немаат капацитет да те разберат ти. Се случува една од три работи. Ама ако де? Ама зошто да ги бутаме тие луѓе надоле? Епа, затоа што се случува една од три работи, не ги бутаме, но сега ќе ти кажам. Која се вака двајца, било каков однос, другарски, партнерски, не е важен. Едниот е тука, едниот е тука. Овој има резентмен према овој горе. Епа, сега, тоа мислиш, е презирот, тоа е... Ти мислиш успешен, нешто ти, ти не бе човек, само ти помогна. Зашто не се качиш, а ја шо доле сум, ово, сега. Или ќе се качи тука, и супер, ке идете заедно, или ти ќе се жртваш, ќе се симнеш овде и ќе осигаш резентмен цел живот према овој човек, ради тебе ја прекинав, ради тебе, гледи се, он продужи, кај стигна у живот, бла-бла-бла. Или едноставно ќе се разидат патиштата. Епа, тоа е причата на Джордан. Ако не ти одговарал, ќе се разидеме. Ќе се разидеме, да. Точно. Ама шо е крив Джордан, што има толку високи стандарди? Да, абсолютно за ништо. Така. И на крајот од денот, сите тие имаат титула ради него. Молим лепо. Со прстените која се курчат, Хорас Грент и компанија, лингурине, што кењаат овакво, или други некој од тимот, е, абе, он беше ово, ни правеше овак. Ти левел ап да си направил, немало да биде тоа. Крај крајва, па не е ни тоа толку, кој знае колку срцепарајуче или недостижно. Стив Кер која дошол и на тренинг која се спукале. Кој му дира бокс. Джордан му моа бокс на Кер и Стив Кер едноставно не му враќа, ама не му се... Му се спротивставува прво. Му се спротивставува. Шо мислиш ти, кој си ти, шо ти, ај му мама бокс, Стив Кер си оди. Не може да му врати како на Джордан. Да, ама Фил не Джексон му вика не беше во ред, не си управо искача. Ама не си оди да се повлече и готово да си оди, него као не знам, си држал на своето. Си оди од тренингот, во тој момент. Си држал на своето, да. He held his ground. Е, така, хи. Не му се испичкал на Джордан. Да, да. И Джордан бесен, Фил Джексон го брка од тренинг и му се јавува вечерта. И му се извинува. Джордан му се извинува на Стив. Джордан му се извинува. Ама и... тоа е, гледаш... Е, ама кај респектот после, му дава гейм уининг шот. А, добро утро. Јас сакав да кажам... Би реди која му вик. Тие навидумо огромни разлики на стандарди, у ствари со еден мал гест се изедначуваат. Ама напрај го гестот. Тачно. Свакеш, напрај го гестот. Мораш да му докажеш ти на овој. И после... Посте се други височини. И Коби така ги тестира цело време, човеч. Да. И зашо он го сака Пауга Сол цело време. Значи, шо и он еднаква будала како него. Да. А Шек го полудувал зашто сакал све да прае. Ама па, покасно кариерата, која игра со Хауард, сваќа Шек дека злато бил устари. Кој ќе спорилиш. Chapter 6, number 1. Winning belongs to them. And it's your job to take it. Е, сега е приказната како тим станувам тренер. Тука е во овој чаптер. Во 90-та година Тим Гровер прави анализа на цел тим на Чикаго Булс и испраќа 14 писма, не праќајќи едно на Джордан. Ама оне што туку завршен дипломиран. Ги гледа, да, две години како кјутек јадат од Детройт. Да. И има програма за секој играч индивидуализирана
за потребите на тој играч. И он викал, шут ма шит, тоа е, ќе си пробам. И праѓа 14 писма во просторите на Чикаго Булс. За секој играч по едно писмо, освен за Джордан. И каза, Джордан не му треба тренер. Како на Джордан тренер да му треба? И ми се јавува, вика еден играч реши, добро вика. После долго време? Да, вика реши еден играч, не ти кажува кој. И вика ме дрила едно месец дена, back and forth, бе, ајде, ова знае, кој им докажав, така може, супер. Таја, ети ти е таа и таа адреса, терај. И сега ова е пред социјал медија, пред они е кај живеат славните и богатите, да. И немаш појма кај одиш, вика, идам, јас звонам, и Джордан се појавил. И јас го гледам, вика, ми ги погледнува патиките, конверс, ја го гледам, ги соблекувам патиките, овој не збори ништо, само гледа доле, скината чорапата, па ги облекувам патиките, ме гледа овој, ја влагам, вика, до, и само му рекол, никад више со овие патики. Вика, он толку е болен компетитор, што дури ако е со Nike, нема тука ти шо конверс да ми носиш на мене. А во тој момент, односно пред тоа, конверс ја држи 60% од лигата. Да, со да. Бренд дилс. Jordan ексклусив. Nike само што влага во пазарот на кошак. И ствари доја кај него дома, му објаснува, и Джордан ја гледа програма, ми вика, this doesn't seem right. Ја вика, it can't get any more writer, му вика. Не може под да е тоа е, му вика. И ме гледа, и овој не му се спротивставил, гледаш? Да. Респектот стои. И Джордан му рекол, имаш еден месец. We start tomorrow. Напнести све што ти треба, кај мене дома работиме, нема тоа идење вамо таму, не може да се прошетам до продавница. Не па да идам на катертана. Гаражата имаш, спреми се што мислиш дека треба, имаш еден ден. За еден ден, опрема шо... Имајте предвид, тоа е во 90-та година. Вика, немаше онлайн, за 5 минути, да, одма ти стигне. Он требал да наја по контакти луѓе шо кај шо работал, правил пустел на друго. Од таму, да ги довлечкаат за рок од 24 сати. Да. И Джордан ме рекол, имаш еден месец. За тренинг. И да, имаш еден месец. Еден ден да ја наместиш теретамата кај мене дома. И месец дена за видме дали ова ги функционираме и нас. Односно, ви програмава твоја дали ја бива, имаш месец дена. Ни 100 дена не му дал. Хајде, кај ти одма сака резултат, нема тоа. Добро, и вика јас утреден та сетап све, 5 сати, таму си чекаш, доаѓа Джордан, ајде почнуваме. И вика 30 дена станаа 15 години. Да. И така ствари они почнуваат. И истата таква будала како него и овој цело време вика, на сите им викаше, you gotta keep up. На сите. И тоа е што го зборевме, ова е моето ниво, и као keep up, ајде, да, стигај ме мене, што мислиш? Имало ситуација која оделе со колите, менеджер, агент на Nike некој репрезентатив имало, и Гровер бил. Ја вика, имајте предвид дека возев 78 Шевролет, Джордан он некој бесно Ферари, вика. Идеме таму и таму, 30 минути треба возиш. И само рекол, you better keep up. Бам, Ферари. Не знам, вика, до ден денес како успеа, вика, како што се паркираше Джордан. И онда. Ја до него, вика. Други ве касни, не знам колку. Црвено проаѓал, преку рампион е за наплатни, бегал се, кријал, пустал правил. И се свртил само и рекол, you better keep up. Timmy here beat you with the, не знам каква кола. И ој вика, and take a note. Only Michael can call me Timmy. А, да. И единствен човек во живото што го нарекувал бос. Никој други. А, оно е многу јак момент која Джордан ли го прашале него за да, која више се дознало. Која цела... Дека има тренер? Дека лигата приметила разлика кај Джордан. Аха. И си дознале дека заради тренеров е разликата. И почнале да го бараат. И Джордан вика, не го плакам ја за мене. Го плакам за вас да не ве тренира. Го плакам за не ве тренира. Тоа цела кариера, он е само со Джордан. Од как тек се пензионира, односно у меѓувреме Пипен нормално. Пипен и Рон Харпер, па со Чарлз Баркли работи. Ама му, им ги, знаеш како, им го дава на тие што не осеќа конкуренција од да. На Баркли у Хјустон му го дава. Да. Ај, терај си малце што. Ама тогаш е... После со Олајджуван работел и со... Да, после му го дава после на се пензионира Джордан и тогаш се префрана на COVID. У ствари, Гровер
работи со Олајџуон кога овој е пензион, и со Баркли која е пензиониран у бејсбол која иде првата пензија. Аха, аха. Као Джордан вика ми е гајле за кошаркариве, јас сум си сега бејсбол играч. Да, да, да. Менјаме програмата кога ја правиме и сега одиш кога ќе имаш време ќе одиш да ќе работиш. Така сте работил со Баркли и со Олајџуон, многу ги почитувај нив. Кој чаптер стигнавме? 7. Chapter 7, number 1. Winning wants all of you. There is no balance. Delete things on the list instead of adding. Ей, најбољи правило на сите времења е. Најбољи правило. Прво пробај да избришеш и да тргнеш ствари од својот живот пред да додадеш. Ако бараш начини да оптимизираш нешто и да подобриш, првиот нагон да ти биде што може ја да отфрлам пред да почнеш да додаваш. Тоа мислам на секој и на мене вклучувајќи не ти доаѓа природно. Да отфрлаш или да додаваш? Да не ти доаѓа природно, а и што да отфрлам. А да, не ти, не како. На еве си се посветил што сега. Да, правам? Да, си се мотивирал, чекај, ајде сега сакам да бидам тоа, што да додадам. Прво тоа ти доаѓа. И за тоа ова правило ми е, ке си го исечам негде, ке го залепам, човече. Прво да ти текне што да отфрлиш. Знаеш, им кажувам, прво сало ке ме прашаш, што да јадам? Што да не јадеш? Може прво што да не јадеш. Така е, ама тоа што треба јадеш малку. Уште е ова е едно правило што стварно... За се. За секој, ама и за секој важи. Многу за се, практично, за секој... нема врска со high achievers. Која професија си нема врска? Многу јако. Што вика, Коби се опишал себе си како обседнат и вика, не можеш и у иста реченица, вика, ти да стаиш и обсест, и winning, и баланс. Е, да. Едно мора да си јуди. Нема баланс. Е, тоа е интересна тема, што може да се чепне сега за ова за овој дел. Ама па ми доаѓа мене јазикот на победникот. Ја па секогаш... мислам дека ој не нема ни концепт за баланс, што е тоа баланс, ја ова сакам да го правам. Он сака тоа да го прави, да. Пак е пример на кој што на него другите му се чудни. Да. За што е тоа баланс, а што ти фали тебе? Каков баланс, што ти фали, ако сакаш, што и да ти фали, прави го, што е тоа баланс? Да. Нема ја репар. Те многу јако, знаеш, јак концепт е со ова со вадењето на работи. Winning, balance и obsessed. Е, не можеш трите у иста реченица. Да, бе, да, оно, одбери две. Се, да, изфали едно. Да, одбери две од трите. Да, века ли века, сите зборат work-life balance. Ова се ова balance. Супер. А ако си некој тип на просек. Се, не мора некава навредлива да биде просек. Има па тука он појаснува во чаптерот, ова е многу грубо ваго ќе го кажеш. Дај му на тој некој или таа или пријател или било кој што дај ми толку и толку време. Ќе истрпиме. Мм. 2, 3, 5 години. Ама послем тоа као периоди со ова, не е за секогаш. Сигурно Джордан во моментов има баланс во животот. Така е. Коби имаше пред да погине. Зашто после многу време со керките посвети и тренер беше на тимот, вика што by the way има подобри стандарди од пола NBA тимови. И така е. Тука е устари балансот, зашто е дај да идеме ние на планинава, да створиме премногу и све тоа што сака, е после си доаѓа тоа. И вика, ама немој тука да кажеш ти 6 месеца и треба 5 години. И тоа не е ворет. Да. Биди искрен и реален. Многу убав рефрейминг. Баланс може да има, ама смени го размерот од колку високо ги гледаш нештата. Не мора секојдневно да го броиш ти балансот. Ова е перфектна идеја, концепт. Може година 5, 6, биди all in, obsessed. Ама спортисти колку после може нешто... да бидат? Тоа е оноа... Джордан 13 сезон има? Цикличното. Тоа е оноа... Со Диме Кросфит. Ти буци шо го викаш. Добро. Ја не кем буци да го со Димитар, ба, не ли? Да бе, добро, буци кога. Со 2 грама. Да.
оној на некогаш на моменти што ги одвраќа луѓето кога ќе видат колку обседнати треба да бидат за нешто да исполнат. И мисла дека е тоа за цел живот сега готово. Не бе, обседни се 100 дена. Две години. Две години. Заке треба да размислиш за која цел бркаш. Ама па и се менуваат работите. Ама по било која промена бара некакво ниво на обседнување. Точно. И фактот тука што сакаме го вочиме, тоа ниво на обседнување не е вечно. Апсолутно. Ке трае одредено време, така што ако бараш баланс, само зум аут. Ке дојде. Зум аут и ако гледаш 20 годишен снепшот, ке има баланс колку сакаш. Реално. И журки, и одмори, и све ке има у тие 20 години, може, нема да има у една недела. Ама зашто да гледаш така? Гледај 20 зашто години. Зашто да мора со една зум аут, гледај цел живот. Ја па тоа, тоа па често го правам. Да. Ја често пробувам да, кога пробувам нешто да сега, одма, утре, да вагам или да анализирам, оке, ово, оно, или сега оваа акција, одлука, како ќе мислиш на 18 години кога ќе бидеш? Ќе се каеш или не? Ќе ти биде криво што си го направил или што не си го направил или не? Ќе биде ли ова важно за една година од сега? Ја тоа, тоа бар сум си горд што си го практикувам често. Многу често перспектива добиваш. Многу често гледам ни ста перспектива. Дали на 17 години ќе ми биле криво ако сум го правил или не? Што го кажеш ти една недела, зашто време за се е време за ништо, тој. Мора да е фокусирана работата. 8. Winning is selfish. Е сега, ова себично е, ама шо е себично? Зашо работа на себе е скоро, себично? Ти скоро го збореш, а? Кога го зборевме ово? За талент, за дисциплина. Да, себична работа. Себична е, да, ама гле па сега како луѓе опробуваат рефрейм да направат у задње време. Со помеки збори. Self-love. Self-care. Пак има self. Зашто не е себично? Шо е self-care? Поразлично од да седам ја да учам нешто, да истражувам или да гледам или да тренираш, што е битно тоа, или self love или care, и сега ти спа да одиш и да уживаш. Што е разликата? Времето е тоа. Или па зашто да има негативна конотација? Ете, да си жив и здрав. Си себич. Значи нема потреба да има, зашто? На крајот на денот, што и да треба да направиш, треба сам да седнеш, почни од школа, банално. Да. Седнеш да научиш. Ајде бе, дојди играме надвор, не бе, јаме тест утре, разбираш? Да. Од таму трни. И сега, за работа или за нешто што е битно, што ти носи приходи во животот, е себично. Зашто тестот ти го даваат утре во школа, е браво, он учи. И шо е разликата? Нели овој подобар зашто сам се натерал? Никој не му го дал тестот? Да. Сам го избрал тој пат. И па можеш зум аут да напреш. Себично е неделава. Ама у 10 години таа една недела... Знаеш, сега е плейофот. Да. Сега се игра. Две недели е финалето. Ако гледаш 10 години, шо било себично 6 месеца? Пред едно финале... Пак е перспектив. Леброн им вика, гасете телефони, интернет, инстаграм, социјал медија, блокаут, немој пали телевизор, Стивен и Смич то кажал... Медија блекаут. Да, да, не кога... ви интересира, вика. Ов... За да не си ги слушаат коментарите. Сега и одма сме тука и не ни интересира ништо друго. И денеска сме себични. И тоа е фокус. И така треба да биде. Ама сега фала титула шо освои со Лейкерс тога шо бабалот, ме разбираш? Е, па тоа е муабетот. Кој да е у неговиот живот што може би му рекол, еј, зашто си себичен? После 10 години... Ете го зум аутот. Тој истиот човек, искрено, што пак ја каже, и што бе себе, што тие два месеца у NBA финале која бевме? И пак ова не мора да е применливо само за NBA финале. Не бе, зато ти кажеш, пак тие школа, техники тест, работа, на не мора зум аут, на перспектив се применливи. Бе, сега имаш презентација што е многу важна. На работа нешто, не знам, може аплицираш за повисока позиција, поема немам. Да. Зашто, шо има себично тук? Тоа е скоро синоним на да се обсенеш. Obsession.
обсесија. Пак, како синониме. Све се врти тук. Па да, да. Број 9. Winning takes you to hell. And if you quit, you'll stay there. Mm. Е, ова е многу јак. Сличен квот има. So, ова е длабок. When you go through hell, continue walking. Why stay there? Да. Тоа е истиот концепт. Уште подлабоко е пробот. True champions know they need to take their trip back to hell. They want to take it. Because the taste of winning is so great, the only way you're gonna taste it again is to go back in hell. Сеја приказна да како Коби Гровер се започнале работата туку се. Они почнуваат после три питот со Шек, кога е? 2007 или 6-7. Стварно тек тогаш? Да, втората тура на прстени е Гровер. Гровер има 8. Тоест има и 2 од Олајджуан, 10. 2 од овој, 2 од Коби и 6 од Джордани. Че Коби има 2 без Шек? 2. 9-10. Значи тогаш почиња он кога сака му кога сака докаже дека може и без Шек. Да. И у ствари Коби на кога гледав и исто така чат на Инстаграм милиарда пати, но кога Шек си оди и се у финале на NBA, првата година освоја Шек со Вејд одма. Добро. Не знам дали се сеќаш 2006. И они 2005 губат од Детройт, мислам, или 2004 губат од Детройт, не сум сигурен. Може би првата година Шек не освоја, втората, 2006 освоја со Вејд. Шек? Да. Добро. Ама Детройт Лейкерс ги тепа? Детройт ги тепа Лейкерс у 2004. Они се прва, втора, трета, да. Четврта губи Лейкерс од Детройт, пета играат нешто, губат, не знам шо, и шеста се Шек, и пета, шеста се освоја у првата, да. Да. Коби кој е во финале, ој знаев дека ќе освои. И сакав да освои. За да има една повеќе од мене. Знаев кога се ќе серете сите вик. И знаев дека ќе мора се вратам и да му ги земам вика, тие да имам една повеќе од мене. Ко на... Девид Гогинс. Да. Многу ме потсеќа мене Тим Гровер на Девид Гогинс. Многу јако заедно да направат. Ги знаат бе тие финти на мозокот ги знаат. И знаеле дека треба време понатак. Ама не е знае он тие екстреми дека му треба некои длабоки чувства, некои да му ги да го зараша мара. Затоа што знае дека е способен за работата што е потребна. Да. За да дојде после таму. И знае која работа треба да ја направи. И дали други веќе ја направат исто. Да, и го бара, тоа активно го бара да го пецне нешто, да го прободе, да го навреди. Активно го бара, за да има сега аутпут за трудот. Е, заради ова ќе го направи. И онака, ес, окей, еве сега, обсешен пак. Дојде, да, чувствам. Гогинс, чуеш, Девид Гогинс, мислиш, го слушаш. А на задњата титула седи Коби со двете керки. И вика, ей, Коби, how does it feel? I got one more than Shaq. Да. И се сме, да. You know how I am, I remember everything. А, пред да дојде до тој момент, со колената нели ти текна Коби деш у Германија, а некој stem cells ово она пробуваше, да. The Germany treatment ово она имаше тој период. И му се јавила на Джордан. И стално се со него се консултирал. И му вика, слушай, шо да правам, више мислам дека имаше 10 години кариера, ама не иде на добра работа. Use team, I'm not using him anymore. И вика, шо ќе ми кажеш за него? He's the biggest asshole in the world, but he knows his shit. И ој вика, and that was the biggest compliment Michael could ever give me. Нема да ти даје да врдаш, нема да лево, десно, многу идење, вика. Како треба така, вика, да знаеш твој тип на човек. Чој тип, вика, што okay, питала било. Добро, вика. И отишле да се најдат у некој, не знам, суши муши ресторан. И вика, луѓе често ме прашуваат, која е разликата меѓу Коби и Джордан? Као, многу се слични, ама мора нешто, ти си работал со двајца, што е различно? Вика, не е оз да го навредам Коби, ама кога се видел со Коби во суши плейсот, никој не стана, вика, за слики или за автограм. А Джордан не можеш да влезе во местото, вика. Тоа е разликата. Да. Као, Джордан е нешто неописиво, вика, тоа е, таа е разликата. И као седат, шо ќе правим тоа, добро, програмот е супер, вика, со Джордан си работувам. Ја немам резултат од тебе. Као, кога почнуваме? Тоа што тоаш, добро. И му прават интервју на Коби после вакво, што не почнат и демек истиот муавет. Еј, абе, слушавме, you're using team,
она на Джордан. И како Джордан, шест титули му осуме, ништо не направил, ќе видиме. И вика го гледам, кај му е паметот, дека е, не ми се верува, наоѓам уште еден будала како Джордан, и вика превозбуден бев да работам со него. И со него до крајот човече, онака, болесници и двајцата. Да, ја од друго место имам гледано тим кој објаснува колку различни потреби имал Коби. И дека многу екцентрик работеле на... За се се интересира. На успорувања, на такви моменти. Тоа му требало, да. Тоа му фалело на Коби, да. За да го има тој лонджевити. Толку многу експлозивност работеле, што му фалело кочница, зборевме преска, му фалело кочница у главата, ама му фалело и физиолошки, да. Мускулно кочница у системот му фалело. Работеле многу такви... Таму и повредите у колената, че не може да поднесат више. Да, и за тоа таа мускулатура. Спори, екстендед. Го терал у ланч позиција да седи со задната нога права, а со предната нога права, а задната свиткана до дволко од земја. 5 минути на лева нога и го терал perfect form на шут. Вака, само ми ја враќа шестија дан. И 5 минути на другата. Вика, мислиш, можеш да го издржиш грајндот на Коби? Пробајте го ова, вика, само ништо поиш. Толку. Мене ми фали информација од кај му се на тим толку длабоки знаења. Како он... Толку... И он е бобседнат како овие болесник. Ама тоа го немаше у книгава. Ја сакав малце, очекував да ами има и дело тоа. Се негови, мислам, да. Се негово, ама очекував неговата лична приказна таква детална да ја дознам. Кога он бил обсест во учењето, во наблюдувањето на играчите од ти... Да, во Релентлес го имаш поише. Да, ама пак некако сакам поише да знам за човекот Тим. Он му се дешава тоа која кине лигаменти на коледж. Тим? Да. Имал сон да биде кошаркар и... кине лигаменти и за да не ја изгуби стипендијата што ја добил. Да, така нешто ми. Имало процедура на колено што треба да ја направат, било операција класична, скинат лигамент, 9 месеци отсутство. За да не ја изгуби стипендијата, ако бил out for the year, ќе изгубил стипендија, ќе морал да плаќа факултет. Имало, вика, имаше друга опција да ти го зачистат малци да продолжиш. И тука се зајавало, сори со метална протеза на ногата, играца, ова е 80 и некој години медицината бил. И така се сјебува он, и на неговите им рекол, нели индици си да се доктори, вика, нема да бидам јас, вика, лекар. Сакам да работам со професионални спортисти. Дали си нормален, тоа не постои, како ти, кој тим тебе ке тебе, каков тим, нема тимови да ме взимат, сам ке работа. Он е трейлблейзер оваа цела работа. Да. Да, да, да. Тренер на професионални спортисти. Се немало десено пред вас. Сите се излезени од него. Број 10. Така? Да. Winning is a test with no correct answers. Ова ми е најаката метафора што постои за ово. Ова е како три други. Losing is a necessity. Teaches you how to win. И сега тука збори многу за страф versus сомнеш. И како вика и најдобрите имаат страф. Майкл Джордан вика, ќе го видиш ти пред секоја од 82 утакмици, вика он пред да почне беше у хадалот, тука у соблекувалната, седна доле, си збори сам со себе нешто, вика, си мрмља, ама тоа е, вика, осеќа страф пред утакмици. Ама вика никогаш тоа страф со сомнеш, вика немој да го мешате, вика тука. Зашо ти, која е 3-2-1 game winner, сомнежот те прави да се замрзнеш и да промашиш. Да. Стравот е само, вика, нешто те турка. Тоа е на позитивната анксиозност. Не? Стравот е тој што турка. Стравот е тој што турка, напред да рипнеш. И поставиш е готово. Нема она what if, што тој знае дека работа таа сработа. Колку си има усрано тренинг. Ама пак е... Да не нешто, пак е неочекувано.
А вика, сомнежот е тој што ја ебе работа да кај овие помалеве секојш. А и они го знаа тоа. Што не тренирале доволно. Или тој што не се спремил за тестот, може би у школу. Сите бубалици зашо викаат, леле, остаме не знам ништо, остаме не знам ништо. А ја идам, викам, чекај бе малце, ја не знам ништо, ти све знаеш, си учел вчера. Бегај, бегај, не знам ништо, бе, дај кажи ништо. И не знам ништо, не знам ништо и петка. Е, тоа е, а спремни, разбираш. Стравот, да не нема нешто што не, да не не било доволно е стравот. Но ќе почне тестот, тие се самоуверени ќе видат прашањата и ќе одговара. А јас сум тој што не учел ништо и не знам. Се сомнел. Не сум се ни сомнел, сум знаел дека не знам само. Сега. Тоа е тоа. 11. Winning knows all your secrets. Еве го со алтер егото на Коби со Black Mamba-та. Гледаш како го поставува он концептот winning? Костурот, да. Како да е лик некој. Ти ги знае стравовите, ти ги знае тајните, не ти признава ова за така... Ама знаеш па на кои тајни мисли, него не на... Дали доволно се спремил или не? Дали си ја сработил работата? Нели вика winning doesn't care. Knows, knows all your secrets. Не го интересира тоа дали си имал лош ден, дали било ова, дали било она. Ако победиш, победиш на крајот на денот тоа. Дали си стравотил работат? Е сега тајни ве се, колку ти си бил посветен кога никој не гледал? Е тие тајните ги знаеш, зашто нема лажење, тој си ти. Тајните се сам си знаеш. Сам си знаеш. Сам си знаеш ама кога и, си запушал. И тоа знаеш. Ама и, е па тоа е тој любов концепт. Преку резултатот се покажува дали знае или не знае. Шо winning never lies, имаш и тоа. Не лаже, секогаш победува тој што треба победи. Особено во NBA. Да. Седум утакмици, секогаш победува најдобриот тим. Да. Во тој момент, може има повредени играчи слично, ама во таа серија подобриот тим победува. Секогаш. Немало аутсайдер што некогаш направил такви знаење. Најде Евролига е друга една утакмица. Ке се деси, ајде, све бива. Ама, седум. Мене ми е малку така што кога си ја замислуваш книга као нешто као за тебе ти си знаеш дали си дал се и по победата winning е како некој лик на рамо, знаеш, добриот и лошиот кога ти стоат, овој ти збори нешто, овој ти збори нешто, е така е како у тој контекст. Е, сега, ова се надоврзува на следното. Winning never lies, устори, сега ти го кажа, фа, тоа е чап. You can't fake winning. И сега има многа приказна за еден дечко што не го именува, кој е, али е бил руки, што многу потенцијал. И charity, и на социјал медија, и девојка, и совршениот лик од надвор кој ќе го гледаш. Рол модел. Детево е, значи, и у црква оди, и секоја недела е на миса, и тренира, нема збор века, не се дрогира, не прави глупости, не пие, не искача, не шврля ништо. И неговите рекли, детево ќе биде следниот Мухамед Али. Мухамед Али. И ќе биде и во обштеството, обштествено одговорен и добар, и инспиративен за обштеството, ќе помага многу на сите и ќе биде добар во спортот. И вика, идам јас со детево, и сад неговија ми го продава. Идеме детево, вика, стварно? Посветен, добар се гледа, супер. Не доцни, си тренира, не се жали, нема ништо. Ама доели утакмица, не може во лугаз да убаде, вика, не разбирам што е работалаш. И следен пат го седно, вика, дој малце, не тренираме денес, оди дома. И напиши кој си ти вистински одвек. Нешто нешто има овде. Абе како, оди и пола сат дома да седи заклучен, вика и пишувај. The real you, кој си ти? Добро, се враќа детето уплакано. Испадна дека и трева пушал скришно. Имал 4 девојки паралелно. Лажен живот живе, фасада, разбираш? Обседнат неговите што му ставале притисок, ти се следниот Мухамед Али, следниот Джордан, ве сено Джордан тренерот ќе работиш, све имаш, прв пик на драфт, хајп имат прво за тебе. Сеа ти. И детето почина посегнува по алтернативни овакви излез бара некој. Тук е притисокот, не е негов. Коби и Джордан себе наметнате и никогаш нема да крак онака. Е. А детето е некој друг има очекување од него.
И заради тоа е winning never lies. И сварика, која ми го кажа ова, има некој браво бе дете, пак така кажи, ајде сега може да работиме. И си тоа не ни имало победа до тогаш? Да. Оти имало лаги? Имало лаги. И многу е добра метафора, и многу е добра приказната, кај што се склапа све ова. Да. И вика дете од трна пози, сега не го именуваше, не знам кој играч ова до дете. Некој актуелен е валјда. И задниот чаптер, ова е... Ствари, да, тука имам уште една работа со Winning Never Lies, да, сега го кажа во несвест. На Коби пактот, сам со себе на 13 години што го направил, дека сакав е најдобриот кошаркар на сите време. И тоа било non-negotiable. Едно, тоа е, крај. Све што е у таа сфера и ми помага да сум подобар тука ова што сакам, ќе го правам. Све што ми одмага е non-negotiable, дека, бегај. Нема забави, нема дегојки, нема, не. Овде сме. Тоа non-negotiable сегде го има. Non-negotiable така си ка... Јас го викам тоа, не дека го имаш овако. И се задниот... Не, као концепт за, да, бе, за како сме, не, за многу да ствари го користиме. Да не се плашиш да кажеш не. За многу ствари го користиме. Да. Winning is not a marathon. It's a sprint without a finish line. Ако мислите дека ова не е точно, епизодата со Дарио ја има. Објавена е виш. Слушнете го пейсот негов кој беше на 1 километар додека трае маратонот. Земете го просекот и истрчите 1 километар. Па како веден бе, 200-тка? Пробај 1 километар у тој пейс. Он така трча 42. 200-тка. И она, Rome wasn't built in a day. Да, бе. Ма бил граден секој ден, 1000 денови. Да. Кошаркариве преку ноќ не стана. Даде 1000 дена секој божји ден. И тука има многу јак концепт. Stop managing time, start managing focus. Start to manage focus. Да, јак. Тоа е многу добро. Знаеш кога ги размислиш вака малце, вика времето, вика, кога чукува од горе надоле, 5, 4, 3, знаеш како да ти истекува, уште колку време ми остана, уште колку време ми остана. Ако аменаджираш фокус, не ти интересира времето. Него си затворен во работата што треба да се сработи, регардлес од времето. Ти ако ти ставиш временска рамка за зашто многу луѓе се откажуваат од многу работи, ти преска кажа... Да. Па ако ми треба волку или ако треба... Не, работата е оваа што треба се сработи. За колку време? И плюс, дали ќе спиеш? Ако си ставиш рамка време, кога ќе заврши времето, ќе мислиш дека е завршена работата? Да. Тоа е следниот концепт. А ако немаш концепт време, ќе завршиш кога ќе е завршена работата. Тоа е тоа. А за да менаджираш фокус, треба да отвориш, а не да додадеш. Фокус не можеш да си на 15 ствари. Нема како. Менаджирање фокус е едно, што ама треба да наредам за да бидам на едно тука. И само на едно не можеш. Тоа е. Мултитаскинг е мит. Тоа е. Докажено научно. Не може човек две работи паралелно да прави. Ова последново ти беше како ключот за сите сега. До сега клак да... Како клак. Да? Епа еве ти како. Сите овие, пак, ова е ключот. Менаджирај го фокусот. Менедж фокус на тајм. Да. Зашто времето е дистракција и може да ти направи, како што кажат ти, кој ќе заврши времето, мислиш дека работата е завршена. И така он не му е проблем, он не живее во тој референтен систем, затоа он тренира у 4, шутира 15.000 шута, му фатило цел ден, нејарно да фатило цел, он не живее... Работата треба да работи. У тој референтен систем, затоа е таа така, затоа јас стварно сум уверен дека кога некои луѓе толку многу посветиле, они стварно живеат у друг универзум, си креирале друг универзум, он, ние сме му чудни. Да бе. Много јако. Тоа знаеш што беше, еве ти добар пример пластичен од епизодава со програмирањето што беше со Трајков. Што кажав тие за брнаутот? Имаш таскови што не сакаш да ги правиш,
и може би не ти си толку интересни, и може би ќе можеш да изадеш за 2 сата, они ти дават една недела. И ти шо прешуми го време, ден губиш. Да. Или у твоја случај YouTube гледаш, знам дека не гледаш глупости, на YouTube гледаш по едукативни работи, ама, или шо ви кажеш, така скролам ја ви, као 7 сата, там пола сат, уше пола сат скролам, чуп, чуп, затворам лаптоп, завршила работа. Да. А да имаш таск што те, као они шо имале чемпионшип, шо бркале? Дали има временска, која се спремаше ти за Словенија? Тоа е? Таа е работата. Не гледаш ти на саат, ти ватите ги гледаш на точакот. Пейсот го гледа Дарио на маратон кој треба го трча. Не се замара он колку време поминал. Зашто, ако си во тие вати, ако си во тој пейс, резултатот ќе биде тој. Тој е многу проста математика. Абе, роботски човек. Да? Роботски. Секоја ше точно. Сега пијам, сега јадам волку, треба вадам, и не ни мислиш. Нешто со време поврзано, те тангирате. Само екзекјушн. Нема. Што, само екзекјут. Временски execute. Можеш execute. Да видиш колку поминало, за да се напиеш се. Да. Е, на 10 минути пијам голд. Тоа беше голем... Ама си у процесот. Mind shift и за време на перформансот на трката, ама тоа го има вчитано со намера. Како до подобри резултати? За кој ќе дојде трката да се фокусираш на екзекјушенот. На процесот? Оти тогаш и резултатот ќе доја. И ја не, сам доја. Ја не се замарав, леле, колку на саат одиме, дали сум тоа ме. Не, не, не. Ти имаш работа. На оваа трка работата ти е толку да пиеш, волку енерджи аутпут, толку вати, волку оваа машина и треба толку гориво, волку уље и вака да работи. И... Точка. Non-negotiable. И ти си 4 саат, да, non-negotiable, буквално. Ти си 4 сати машина што има таскови. Ова, и оп, заврши. А, 3.55, и добро, и 30. И добар резултат направи. 30 и овакво. За 2 места на светско. Ете ти. А за време на овакво нити си знаел, кај си, што си, не постои универзумот. Епа ете го фокусот си таму. Фокусот. Значи не постои, гледаш, значи да. Кај си фокусиран таму. Не приметуваш, Коби не приметува сала, Джордан не приметува. Не приметува. Затоа и во утакмици, оноа... Со губење, не знаат кај терат. Он често што го користат... Да, с Мет Барнс. Која му праи, сака деме ќе омамне со топка, бе. Не трепнува, бе, он не... Тој не знам дали го видел. Не, тука, бе, Коби решава на наредниот напад. Што ќе се деси ако ја зема топката? Многу, многу убав. Мајндсет е тоа. Убава се осекам. Стално кога ја читам книга, се осекам дека... Ништо не е невозможно. Да. Онака ти, па можело бе. Иако ја овој пат малце поише ми беше книгава као, окей, има неколку индивидуи за кои што се на друг универзум живеат. Да, ја од попрактичен аспект што можам вака да уловам ситно тук таму и мислам дека баш убаво. И ги трга сите изговори на зашто другите не успеале. Како вие? Да. Ама мислам дека на епизодава конкретно сега да кажам дека ги посочи баш моментите што до негде можеме сите да си ги примениме. Да бе, апликабл се. За секој човек. И сега која е следна? Се решив. Се реши? Се решив. By the way, пред епизодата не знаеше. Ја не ги знам. На таа шо рече малце сум на два страна повеќе? Да. Да, и еве зашто? Затоа што ја збореше Жарко Димовски кога беше гост. Ајде. Ти текнула за разговори со Бога? Да. Е, така би. Браво. Така би. Немаш да се натерам. И сакам и да го поздравам Жарко, затоа што после не знам која книга Power vs. Force ми си оддели време 7 минути и 58 секунди. Си оддели човекот време од својот живот да ми пушти една многу убава порака. Жарко, многу ми значеше таа порака. Не, ово е Жарко, него Димовски. Другиот Жарко Димовски актерот, кој што два пати не има гостувано. Фала ти, Жарко, и еве, ти реков и не знам, не, сигурно и тогаш што му рекол, дека таа книга е на листата. И еве, а тоа е време. Разговори со Бога. Разговори со Бога. Толку, ќе збориме нареден пат. Добре. Зашто, како и тако дајде. Како не знаете? By the way, има сериал е тоа. Mm-hmm.
разговори со Бога. Има 1, 2, 3, 4, 5 книги. Дури и Жарко тогаш ја имаше само првата прочитано и почнато втората. Мислам дека ние да се фокусираме на првата, таа е ударната, таа е таа што била бестселер, не знам што. Таа е што ти ги отвара очите. Као и има... Све друго се надоврзува на нејзе? Кош... После се продолжуваат као во посебни области. А, добро. Ама ова е некако на ниво на Power vs. Force, затоа им ја, mm-hmm. затоа избореше Жарко. Да, бе, знам. Ставија негде ка на... Слични, на моменти има слични концепти. Дава да ќе се појави тука. Битно, ако ти, ако ја гуглаш и ти дае, ќе има Book 1, Book 2, Book 5, Book 1. Conversations with God, Book 1. Овој пат може да читам. Како сакаш, ја има секако. Ја има и преведено, мислам, ка нас? Па не знам. Разгов, може да има, не знам. Ке ставиме стори, слика, ако има... Да. Тоа е тоа. Фала, чао, пријатно. Поздрав.